Денес сме во Росоман заедно со директорот на Платежната агенција Илија Стоилев и со кандидатот за градоначалник на општина Росоман Ѓорги Крстевски. Ги посетивме населените места Манастирец и тука во Росоман. Се видовме со многу граѓани, разговаравме за нивните потреби, луѓето го искажуваат своето задоволство од политиките на Владата на Република Македонија, го искажуваат своето задоволство од зголемените пензии, зголемените плати, повисоките плати во здравство, во образование, во администрација, во полиција, односно искажуваат задоволство од работата на оваа влада, бидејќи ние работиме по принципот зборот е збор. Луѓето го препознаваат она што сме го ветиле во периодот пред избори, тоа и сме го исполниле во оваа една година додека сме на власт. Овдека навистина има големи проблеми со работата на локалната самоуправа во Росоман, ги препознаваат граѓаните и даваат поддршка на кандидатот Ѓорги Крстевски за да ги реши во иднина тие проблеми како иден градоначалник на општина Росоман, бидејќи она што го искажуваат како задоволство од работата на владата, на централната власт, не може да се кажи дека има задоволство од работата на локалната власт, која досега е под водство на Социјалдемократскиот сојуз. Искажаа задоволство од откупните цени на тутунот, од откупните цени на грозјето и воопшто од аграрните политики кои ги води оваа влада. Така ќе биди и понатаму, така ќе биди и тука во Росоман, ги градиме темелите на промените, ја градиме Македонија, Македонија ја правиме повторно горда. Така ќе биде и во Росоман, во Росоман ќе дојдат промените, ќе дојди нова власт од ВМРО-ДПМНЕ, ќе дојди нов градоначалник, тој е Ѓорги Крстевски, кој е до мене, и ќе ги исполни ветувањата кои сега ќе ги даде пред граѓаните на општина Росоман.